Со донесувањето на идниот закон кој што сакаме да го донесеме за измените и дополнувањето на Законот за заштита и благосостојба на животните, фокус ќе биде даден на воспоставување и контрола и регистрација на размножувањето на кучињата миленици, кои што се едни од главниот фактор за настанувањето на овие бездомни кучиња. Како институции кои што се опфатени со оваа проблематика, освен општините, Агенцијата за храна и ветеринарство, тука станува збор за ветеринарните друштва, одгледувачниците, сопствениците на кучиња кои што одгледуваат, комуналните инспектори. Поддржувајќи го законот, меѓутоа и согледувајќи ги негативностите, сакаме да, ове, дадеме поттик и, како што кажа директорот, за носење на измени на Законот за благосостојба и заштита на животните и да ја продолжиме таа процедура што побрзо да се донесат измени со цел да се подобри целокупната ситуација со кучињата скетници, а сите знаеме каква е денес.